Со свирежи и транспаренти ќе ни помогнете ли? Угостителите и туристичките работници на протест пред Министерството за финансии со низ забарања за да обстојат во бизнисот, бидејќи според нив се пред колапс. Угостителите бараат неповратни грантови од 5.000 до 15.000 евра, а за објектите за свадби кои не работат повеќе од една година, грантот 50.000 евра. Бараме еднократна финансиска помош за секој угостителски објект регистриран кој повеќе од една година се затворени во целост, со цел покривање на досегашните трошоци и долгувања акумулирани поради забрана за работа. Исто така бараме и еднократна финансиска помош во вид на грант за сите регистрирани угостителски објекти поделени во три категории врз основа на големината на бројот на вработени за изминатата година, како и за утврдување на мораториум или репрограмирање со грејс период на кредитите во комерцијалните и развојната банка, се додека владата не ни дозволи да работиме без рестрикции во нашиот сектор. Туристичките работници, ако не се затворени, сепак кризата не можат да ја поднесат, бидејќи границите се затворени и поради тоа немаат ангажмани. Се жалат дека нивната работа е падната за речиси 100%. Нашите барања се средни. Необходна финансиска неповратна помош за обстанок на секоја туристичка лиценцирана агенција. Второто наше барање е за помош на туристичките агенции, кампањата која што се води Дома си е дома. Со ваучерите годинава да оди исклучиво преку туристички агенции, за да се помогне на сите чинители, а истовремено нели да обстанат и самите туристички агенции. На протестот им се придружија туристичките водичи, собствениците на игротеките и рестораните за свадби. Според нив, мерките досега не им биле од помош. Велат дека на улица ќе останат се до исполнување на нивните барања.